Алло, добрый день, Майка Дмитриева. Да, Дарко я бар. Добрый, капричик. Алло, мамечка, ты си? Вот, ты си, я не знаю задачи. Вот, тяжки са, ногу. Добрый, добрый, добрый. Добрый, я сейчас найду. Приятно. Алло? Не венче ты си? Да, да, я сам. Что правиш? Уча. Учишь, а? Гидеш задачи? Да. Знам я, гидеш. Много селезки. Ты дойдешь да си поиграем на камень? Не можем. Ама ты молам, дойди. Не можем, ему уште една задача. Па напиши я задача, ты дойди камень. Добро? Айде още 5 минути да решам задачата, пак я дойда. Добро. Ей, Ненче, кога ќе дойдеш кај мене, замисли и чантата. Добро. И од кај мене ќе одиме на училище. Ненче? Так. Добро. Айде, чао. Е, поели тука седни. Не ми е тръчен. Не, не, тука нека стои. Каде? Еве, тука. Телевизия не гледаш? А, кога учам не гледам. Задачите беа много лесни. Знам. Сакаш сокче? Не, пиев дома. Ги научи при песничката. Сакаш да ти ја кажам? Е, јас на јубаво ја рецитирам. Знам. И на јубаво се изразувам. Ти си најдобра. Татко и на Верче, 100 пати ми кажал да се дружам со неја и да учиме заедно. Ама таа пак се прави многу важна. Вчера не знаеше ништо. Не знам, почнем се збунила и плаче. Како некој првача. Е, и мене ме викала да ѝ покажу. Кога бе в кајне, сијала чоколада изеде, мене не ми даде. А другиот ден си доби 5. Бехме двете на аудиција за Златно Славече. Мене ме примија, не, а не. И знаеш после што ми рече? Што? Рече дека јас со диригентот сум била роднина.
Да, надека ти не го пееш. Па три песнички съм снимила. Да сум како тебе. За инак издадам касета. Па ке издадам и ке видиме после кој по-убаво пее. Дали аз или таа? Задачите што имам за Томаш, но... Много се лесни. Ти ја донесам тетрадката, само да видиш колко ви бројки пишам. Е, по-убави од моите не се. Вчера изпишав цела табла и чу што рече наставничката. Не. Ништо не рече, ама ми стави петка. Знам. Чекай, Дарко, колко е часот? 11:40 и 2 минути, леле. Е, па, ајде, поврнарки, ја задосиме за училище. Само да ги наместам книгите. За рушта не се ги наместил. Не знам што ми е. Ова прв път ми се случува. Ке те карам така да знаеш. Чекай, само да ги наместам книгите и веднаш доаѓам. Чекай, ја да си го видам мачето. Мачо, мачо. Леле, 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 што ке е право сега? Тетрадката со домашно ми ја нема. Ти ја нема. Наставничката единица ке ти стави. Мора нула нека ми стави. Чекай, Дарко, ти плачаш? Не, но кога ќе се изнервирам ми сол да точи. Имаш нова тетрадка? Тој, татко ми ја верао, ти ми ги прави. Ми ја зел тетрадката заедно со некои негови документи. Дај ми тетрадка, ќе ги решам задачите и одиме. Чекай да видам мачето што прави. Еве нова тетрадка. Мачо, мачо. Јас ке ги решев, ама... Иве, многу сум нервозен, сега рацете ми се тресат. Полека смири се, еве, скоро сум готова. Дивенче, ова не ти го заборам. Скоро сум готова, еве ти. Повели. Мачо, мачо. Мачо, мачо, мачо. Само да си го става мачето, без него не одам в училище, тоа ми носи свеќа. Да одиме, да не затоцнеме училишта.